Летната туристичка сезона само што започна. Туристичките агенции се со полни раце работа, бидејќи интересот за летување е голем. И оваа сезона, како и предходните, македонците најчесто ќе летуваат на плажите во соседството. Поради ситуацијата со должничката криза во Грција, многу граѓани грчките плажи ќе ги заменат со оние во Бугарија, Турција, Хрватска и Албанија. Но оние кои сепак летово ќе одат на море во Грција, треба во паричникот да имаат доволно готовина, затоа што грчките банкомати се испразнети. Поради страф од можен банкрот на државата, грчките штедачи за само два дена повлекле 2 милиарди долари од локалните банки, така што туристите може да останат со празни раце при обидот да подигнат пари од банкоматите. Но доколку сепак се одлучите да се потпрете на картичките, во тој случај ве чека голема провизија. При подигнување на готовина во странство обично се плаќа околу 2 до 3 евра минимално или 3% провизија на подигнатата сума максимално. Токму поради ова, подобро е да се подигне поголема сума одеднаш отколку повеќе пати помала сума. Затоа најдобро е туристите да проценат колку пари би им биле потребни за летувањето и да носат кеш со себе.